Evo, danas smo potpisali sporazum sa Univerzitetom Goca Delčić u Štipu i veoma mi je drago zbog toga što smo već partneri u forumu Univerziteta i rektorskom forumu Jugoistočne Evrope i Zapadnog Balkana i već imamo određene zajedničke projekte i zajedničke teme. Danas smo potpisali sporazum gde ćemo učvrstiti našu saradnju između dva univerziteta i već smo razgovarali o nekim razmenama profesora, osnivanju nekih novih studijskih programa, o razmeni studenata i načinu da se nekako naša dva univerziteta još više zbliže i naravno da očekujemo da ta saradnja u budućnosti bude intenzivirana. Osnovna prednost je ta što ćemo se upoznati i što ćemo na neki način zbližiti naša dva univerziteta, zbližiti i upoznati naše studente sa drugim kulturama, sa drugim jezikom, sa drugim načinom razmišljanja i to svakako doprinosi jednom razumevanju ne samo u pogledu naše akademske zajednice, već i u pogledu naše dve države u celini. Nas nije čest što danas možemo da im posakame dobro dojde na rektorot od Univerzitetot od Belgrad, posebno čestno predstavljava što potpišavme dogovor za suravotka, koji što ke ovozmoži интензивирање на сите полиња на соработка, отварање на некои нови студиски програми со помош на професорите од Универзитетот од Белград, нешто што го немаме кај нас, размена на студенти, верувам дека тоа ќе овозможи многу подобро поврзување на универзитетите и сигурен сум дека научната соработка, соработката со универзитетите кој што се еве меѓу првите 500 на шангајската листа, ќе ни овозможи значително да го подобриме квалитетот и на нашите студиски програми и да ги подобриме условите за работа на нашиот универзитет. Неофицијално можеме да кажеме дека размислуваме да се отвори архитектура како еден студиски програм, да го искористиме искуството на Универзитетот од Белград. Секако тоа са чекори кои ќе предстојат, меѓутоа верувам дека ќе биде интересно за нашите студенти идни да го имаме и овој студиски програм во рамките на Универзитетот Гоце Делчев.